го кажа она што и претходно го кажуваше, дека тоа е максимум што они можат да понудат, што се однесува до покачувањето на процентите на платите за 2019 година, како што претходно имавме некој начелен договор, кој еве со овие настани се промени, револтот кај вработените стана поголем и знаете како е, више се дефинираа други барања. Ние сега имаме тука мандат да преговараме за тие барања. Министерот во моментот има мандат да остане на тоа што го договаравме. Во секој случај ќе треба таа средба со премиерот да ја оствариме за целата оваа ситуација да дојде во некој нормален тек. Она што се однесува до паркингот, мислам дека постои расположение да паркинг просторот на клинички центар дојде во владение на јавните здравствени установи од клинички центар. Понатамошните планови како сето тоа ќе се менаџира, ќе го остварат нашите работодавачи, али сега е ова погорчлив проблем што се однесува до покачувањето на платите. Ќе видиме што ќе успееме, како ќе успееме да се договориме. Во секој случај, додека немаме договор, ние ќе протестираме секој ден по 10 до 10:30 часот пред наплатната куќичка на паркинг просторот.